Од оваа година ќе започне да се применува нов образец за утврдување данок на добивка кај стопанските субјекти, при што ќе има известни измени за даноците во спортот, а за што се пропишани соодветни даночни поттикнувања. За новините што ги донесуваат дополнувањата на Законот за данок на добивка, стана збор и на презентацијата што се одржа во Кочани, а на која зборуваше директорот на консултантската куќа Рафаеловски од Скопје. Беше речено дека компаниите можат да добијат соодветно даночно ослободување ако дел од добивката ја вложат во развој на спортот, што би требало да овозможи спортските клубови и поединците да добијат значителна финансиска поддршка. Значи, упростена е постапката, него онаа што имавме по стариот закон, изголемени се ослободувањата. Сериозно се зголемени ослободувањата. Така да, ако давате пари за фудбалските клубови, за нив ослободувањето и 50% од пресметаниот данок на добивка. И ова е сјајна можност да истите пари, што практично би ги дале на државата, би ги дале на некој клуб. Доколку ги давате на спортиста, парите се многу подоле. Значи, најмногу земаат фудбалските клубови. Во втората категорија би влегуваат ракомет, кошарка и меѓународен олимписки комитет. 40% значи од одоначувањето ќе бидат ослободени. Исто 40% се ослободени за кошаркарските клубови и за ракометните клубови. За да можат предпријатијата да добијат даночни ослободувања доколку вложат во спортот, потребно е екипите што ќе ги помагаат да се надпреваруваат во официјална национална лига, без оглед на рангот, односно неважно дали тоа е прва, втора или трета лига. Исто така, клубовите треба да имаат подмладок, во спротивно, Агенцијата за спорт и млади нема да даде согласно, односно писмена потврда за даночно ослободување за вложените пари. Ако не се исполнат овие услови, тогаш сумата што ќе биде ослободена од данок е далеку помала. Тогаш ослободувањето од данокот е само 10% како кај индивидуалните спортисти. И исто така, индивидуалните спортисти ќе бидете ослободени да од данокот на добивка, значи 10%, но не сте ослободени ако вие плаќате кај индивидуалните спортисти, не сте ослободени од персоналниот данок. И затоа најдобро е вие тоа да го избегнувате. Освен ако не правите за нешто за собствено дете и така натаму, тогаш, ако ништо друго, барем ќе ги искористите тие 10%. На презентацијата беше речено дека со измените и законските дополнувања се овозможува фирмите да добијат стимулација за да вложуваат во спортот и тоа да го прават во соработка со Агенцијата за спорт и млади или преку Меѓународниот олимписки комитет. На тој начин ќе се стекнат со поголеми даночни ослободувања, а парите во целосен износ ќе му бидат исплатени на клубот или на спортистот поединец.